25. juli 2019. година емитуваме вести. Државниот секретар на Соединетите Американски држави за Европа и Евроазија Филип Рикер и амбасадорката на САД во Македонија Кејт Мори Брнс денеска беа во работна посета на Кавадарци, има работна средба со градоначалникот Митко Јанчев. Вршителот на должноста помошник државен секретар на Соединетите Американски држави за Европа и Евроазија Филип Рикер и амбасадорката Кејт Мари Брнс денеска беа во работна посета на Кавадарци, беа примени од градоначалникот Митко Јанчев, а по завршувањето на средбата изјави за медиумите не беа дадени. Останува непознато зашто разговарале високите представници на САД со градоначалникот на Кавадарци. Во краткото соопштение од кабинетот на Јанчев нагласија дека честа да се биде домакин на високи политички представници како што е Рикер, е огромна и е од големо значење за Обштина Кавадарци. Ке се реконструира винската куќа во градскиот парк во Кавадарци, денеска подпишан договорот со Вардарски плански регион. Во кабинетот на градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев денеска беше подпишан договорот со изведувачот за реконструкција на објектот Винска куќа во градскиот парк. Проектот опфаќа замена на покрив, поставување на нова плоча, нова челична конструкција, изолација на ѕидови како и зајакнување на надворешните ѕидови, поставување на нова електрична инсталација и партерно уредување. Изведувач е фирмата Баджак Инженеринг од Скопје. Градоначалникот Јанчев истакна дека со овој проект Кавадарци ќе се промовира во регионален центар за развој на винскиот туризам во Вардарскиот плански регион. Ова е исклучително значаен, логичен и природен момент за градот и општината кој се центар на лозарството. Проектот го реализираме во соработка со Центарот за развој на Вардарски плански регион, кој аплицираше до Министерството за локална самоуправа, Бирото за регионален развој. Вкупната сума на проектот изнесува 7.549.639 денари, од кој нашето учество е 3.096.460 денари со одлука на Совет, а преостанатите 4.453.000 денари се од бирото. Овој зафат на општината е врз основа на проектот «Унапредување и промоција на вински туризам во Вардарски плански регион преку инфраструктурно уредување на регионален вински центар Винска куќа Кавадарци», истакна Јанчев. Се асфалтира дел од улицата Бел Камен во Кавадарци, а се градат и подпорни ѕидови на неколку локации. Се реализира проектот за асфалтирање на дел од улицата Бел Камен. Според проектот од програмата за комунална изградба на Општина Кавадарци, во оваа фаза се проби и оформи нова делница од улицата во должина од 110 метри. Предходно јавното предпријатие Комуналец изврши интервенција на подземната мрежа и инфраструктура. Потоа следеше тампонирање, поставување на рабници и асфалтирање. Општината преку проектот ќе има возможи на жителите од овој дел на Кавадарци по безбеден и урбанизиран пристап до нивните домови, а воедно и ќе ја подобри уличната мрежа во градот, велат од локалната самоуправа. Се изведуваат градежните работи за изградба на нови подпорни ѕидови на неколку улици во Кавадарци. На барање на жителите од улицата Његош, улица Коленеделковски, улица Смајлица, општината во рамките на програмата за комунална изградба реализира три подпорни ѕидови. Со реализацијата на овој проект на наведените улици се изврши оформување и пробивање на улиците. Овој проект има за цел статичка стабилизација на земиштето, како и подобрена безбедност на домовите на околните индивидуални стамбени објекти, информираат од општината. Обележувањето на паркинг места повод за позитивни коментари од кавадарчани. Општина Кавадарци во соработка со јавното предпријатие Комуналец продолжува и понатаму со една од редовните активности, односно одбележувањето на хоризонтална сигнализација на улици и паркинг простори во градот. Во избрателот период речиси се одбележаа сите сообраќајни површини што се пешечки премени, паркинг, стојалиш, мисла, такси стојалишта, автобуски стојалишта во делот од градот. Сега во последната недела започнавме со одбележување на паркинг просторите пред стабилните згради. Во ваквиот начин, на одбележување на паркинг просторот се прави се со цел да се искористи максимум паркинг просторот, да знаат возачите како да ги паркираат своите возила, се со цел да се искористи комплет просторот. Во измате 4 дена ќе изфарбани се 5 паркинг простори, значи ваквиот тренд ќе продолжи и понатаму, кај што дозволуваат значи сите услови, се со цел да се искористи максимум просторот. Вие
жителите на ова зграда, а поздравуваме акцијата која спроведува општината Кавадарци и нашата општина заедно со едното предпријатие Комуналец да се уреди паркинг просторот во градот. Наша желба беше да се уреди и овој паркинг простор околу нашата зграда, кој може би не е во надлежност на општината, но стварно, ете, на овој начин сакам да ви скажам благодарност што тие ги обележа паркинг местата, паркинг просторот околу зграда, да ние можеме во иднина полесно да функционираме. И ние становниците, жителите на ова зграда. Ова е нешто што е добро за овој град и мислам дека еден напредок, голем направен, што од ден на ден градот изгледа се поубаво, улиците се поуредени, паркинг просторот посреден и тоа се, ете, ние како граѓани работи кои ги сакаме и кои ги поздравуваме и искажуваме благодарност кон луѓето од општината кои имаат слух за нашите потреби, а и кон јавното предпријатие Комуналец кое во надлежност има овие работи. Морам да нешто да напоменам, луѓето мислат ако се наоѓа некој простор, паркинг простор околу некоја зграда, дека тоа припаѓа само дека тоа е заедничко, вика тоа е фондово, тоа е државно. Де е тоа така? Значи конкретно овој простор кој сега обележен околу нашата зграда припаѓа на становниците, на жителите на оваа зграда, луѓето кои живеат овде. Тоа е нашиот двор. Ние тука тој простор го користиме за паркири и наменете за нас. Така да сватат луѓето да тој простор не го користат за паркирање собствени возила, си имат многу, имат дворишта, има доволно простор во своите дворишта, тој простор не го користат, него ете користат друг простор кој не е наменет за нив. Дека секој си го користи својот двор, а ово е наш двор. Водата во реката Вардар кај Неготино не е исправна за користење. Водата од Вардарка и Пепелишки мост не се препорачува за капење, рекреација, наводнување на земјоделски површини, напојување, стока и риболов. Ова го покажала анализата на најновата мостра земена од оваа вода, а испитувана во Центар за јавно здравје Велес. Ова го потврди доктор Иванка Тодоровска, раководител на подрачната единица Неготино при Велешкиот центар. Анализата покажува дека водата спаѓа во трета категорија според матноста, биолошка потрошувачка на кислород, присуство на останати параметри, на пример амонјак, трити како азот и слично. Бактериолошки таа е во четврта класа, појасни Тодоровска. Токму поради тоа што водата од Вардар во тој дел близу Неготино отстапува од параметрите од толерираната втора категорија, нагласува Тодоровска, препорачуваат таа да не се користи за капење, рекреација, наводнување, напојување, стока и риболов. Со средства обезбедени од буџетот на општина Неготино продолжуваат градежните активности за уредување на улици во населените места во Неготинска општина. Така во моментов градежни активности се одвиваат во селото Криволак, каде што со бекатон коцки се врши поплочување на уште една пристапна улица која води до образовна установа. Станува збор за поставување бекатон коцки на улица на вкупна површина од околу 500 метри квадратни. Се очекува градежните работи за уредување на оваа улица во Криволак да завршат во првите денови од месец август, информираат од преслужбата на општина Неготино. Фотоволтаиците стануваат достапни за сите граѓани, информира денеска на пресконференција вице-премиерот Кочо Ангјушев. Денеска, како што најавивме, го отвараме вториот тендер, овој пат за изградба на фотоволтаици на приватни лица и за приватни земјишта, значи онамо каде што секој, било каде сака на територијата на Република Северна Македонија, секој оној кој што располага со земјиште, секој оној кој што може да земе под наем земјиште или да направи договор, значи не е услов да има собствено, може да биде и закупено, може да изгради фотоволтаик во државата. Ова е најдобриот одговор на прашањето дали може сите да го прават тоа и колкава треба да биде инвестицијата, за да може сите да го прават, затоа фотоволтаиците ги поделивме во 4 категории. Првата категорија е од 0 до 200 киловати, значи за мали фотоволтаични електрани, и за такви фотоволтаични електрани одредивме 2 мегавата. Понатаму во категоријата од 200 до 500 киловати има 5 мегавата, во категоријата од 500 до 1000 киловати
има 10 мегавата и во категоријата од 1 до 3 мегавати или од 1000 киловати до 3000 киловати, исто така 10 мегавата. Практично со ова секој оној кој што сака да изгради и мал фотоволтаик и со минимални средства собствени да учествува, може тоа да го направи. Така, на пример, ако некој сака да направи 50 киловолтна фотоволтаична електрана, тој ќе припадне во првата група. Тоа би коштало вкупна инвестиција околу 30-35.000 евра и секој со собствено учество од 5.000 евра може да учествува на овој тендер и да изгради фотоволтаична електрана. Се разбира, доколку сака да вложи повеќе собствени средства, може да направи поголема во следна категорија и така натаму. Ги поделивме во 4 категории, за да големите инвеститори не им конкурираат на малите инвеститори, за да може практично да ги заштитиме и најмалите инвеститори кои што сакаат да учествуваат во оваа тендерска постапка. Зашто ќе тие у принцип се надпреваруваат, односно кој ќе биде критериумот? Критериумот ќе биде кој ќе бара најмала субвенција од државата, односно најмал премиум над пазарната цена на електрична енергија. Тие ќе можат електричната енергија да ја продадат на офтейкерот, односно оној кој што ќе биде снабдувач одреден да со сигурност им ја купи, но тоа не е за нив облигација, тоа е само за нив заштита за инвеститорите. Доколку не успеат на друго место да ја продадат својата електрична енергија, тогаш ќе имаат гарантиран откуп кај тој снабдувач, офтейкер, но тие исто така имаат право да ја продадат електричната енергија сосема на слободен пазар, доколку тие ценат дека така им одговара повеќе, а премиумот ќе го добијат од Министерството за економија, кој што е веќе буџетиран, и тој премиум практично ќе биде само дополнителна субвенција и стимул да ги изградат овие фотоволтаици. Практично критериум во тендерот ќе биде поддавање електронско, негативно поддавање, и нормално во моментот кога ќе заврши поддавањето на сите учесници во тендерот кои што ќе се квалификуваат со нели техничките параметри и карактеристики кои што не се комплицирани за исполнување, за нив ќе кажам неколку збора покасно, значи сите кои што ќе бидат квалификувани ќе бидат на електронска аукција. Електронската аукција ќе биде временски ограничена од 30 минути, секој треба да постави и да поддава до цена која што мисли дека му е исплатлива, и кога ќе заврши електронската аукција, од најниската цена нагоре до исполнувањето на инсталираната снага мегавати, значи од 0 до 200 киловати до 2 мегавата, сите што ќе влезат во тој ранг ќе бидат практично квалификувани, односно ќе бидат добитници на таа тендерска постапка со цената која што ја барале нели во аукцијата или со која што победиле практично на аукцијата. Мислиме дека ова е најтранспарентен начин на кој што никој на никого не може да помогне, напротив, единствено само конкурентноста е таа која што ќе определи кој на крај ќе може да го добие. Ова сакам да најавам дека е само прв проект. Ќе продолжиме и понатаму, доколку видиме дека има сериозен интерес, а од она што веќе го гледаме од првиот тендер, каде што определивме локации на државно земјиште, гледаме дека има огромен интерес. Над 150 компании веќе имаат подигнато за првиот тендер документација. Тоа нас не охрабрува дека сме на добар пат, дека сме заедно со Министерството за економија осмислиле добри проекти и тие проекти ќе дадат резултат. Јас сакам само да додадам на крај уште дека покрај компании може да учествуваат и физички лица. Значи, не мора човек да има креирано компанија или да има активна компанија за да изгради фотоволтаик, може и физичко лице да учествува во оваа тендерска постапка. На пресконференција за новините во ресорот здравство, а кои се усвоени на владина седница, денеска информираше министерот за здравство Венко Филипче. Пред се се укинуваат така наречените специализации кои што доколку специализантот ја напуштеше јавната здравствена установа, требаше да плаќа 5 или 10 ократен износ на сумата која што државата ја вложила во неговата едукација за негде просечна вредност помеѓу 10 или 12 илјади евра специализација. Доколку тоа се случеше, специализантите треба да плаќаат помеѓу 50 и 120 илјади евра. Беа познати како лихварски
договори, работевме долго време со специализантите, го ноѓевме заеднички најдоброто решение, работевме и со представници на лекарската комора, истовремено се скрати времето на задолжителна работа во јавната здравствена установа после завршувањето на специализацијата и наместо дупло време од време трајањето на специализацијата, тоа е сега еднакво на времето на трајање на специализацијата. Значи, сумата на пари кој што треба да се врати доколку некој одлучи да замине од институцијата, ќе биде дупла од вложената сума, а не 5 или 10 кратна повеќе како што тоа беше до сега. Една значајна новина која што воведуваме на барање на практично сите лекари и специјалисти во нашите јавноздравствени установи е воведувањето на дополнителната работа. До сега за дополнителна работа и избор на тим или за лекар на и онака осигуреното лице, осигурувањето не се важеше во јавната здравствена установа. Со оваа измена во законот, секој кој што е осигурен, кој што регуларно го плаќа осигурувањето во Фондот за здравствено осигурување, ќе може, согласно ценовник кој што ќе го одреди самата клиника или болница, а ќе го одобри Министерството за здравство, да го избере тимот кој што ќе го лекува. Сметаме дека ова е една мерка која што е значајна стимулација, пред се за врните експерти, дека ќе биде мерка со која што ќе точно се укаже на и ќе се разграничи нивото на квалитет и експертиза и ќе биде уште еден механизам за дополнителна заработка на сите кои што работат во јавното здравство, тука не мислам само на лекарите, затоа што во тимот учествуваат и медицински сестри, болничари, технички и административен персонал. Донесовме промена со која што се дозволува лекари и специјалисти да може да работат во здравствени домови или болници во кои што такви специјалисти во овој момент недостасуваат. Имено, до сега ограничени со досегашниот закон, едноставно не можевме лекарите и специјалисти од одредена специјалност да ги донесеме поблиску до граѓаните, жителите на некои помали места, односно, ќе дадам пример, еден лекар-невролог не можеше да оди и да интервенира од својата матична болница во здравствените домови на некаде во внатрешноста, во некои помали места, например во Берово, во Пехчево, Виница и така натаму. И сега тоа ќе може да го прави, заради тоа што со оваа измена сметаме дека со тоа значено се олеснува пристапот на пациентите кон одредена услуга, наместо тие да патуваат до регионалните болници, сега овие специјалисти ќе можат по системна ротација и по распоред кој што ќе го направи матичната установа да интервенираат, односно да ги дават своите здравствени услуги во овие помали здравствени домови. Беше многу долго време во стручната фела, стручната јавност дискутирам проблемот со лекарите кои што заминуваат во пензија. На тој начин соочени и онака во одредени струки, посебно со недостаток на експерти и специјалисти, тие или одеа во пензија целосна или заминува и беа на располагање само за луѓето кои што можат да платат одредена сума пари во приватните болници. Со оваа измена во законот, тие можат да продолжат да работат како консултанти, како во матичната, така и во било која јавно здравствена установа и притоа да бидат на располагање на младите лекари во смисла на едукатори. Тоа до сега може да го прават само за на некаква форма на курсеви или предавања, што во пракса не се спроведуваше, меѓутоа не можеа да работат рамо до рамо со младите колеги, начин на кој што се пренесува знаењето и искуството. Понатаму го укинуваме менеджерскиот испит за директори. Менеджерскиот испит не ги даде посекуваните резултати, истите проблеми со кои што се соочуваат јавноздравствените установи во однос на менеджирањето, креирањето и на менеджирањето на долговите, понатаму во самиот работен процес едноставно не се смени, сметаме дека е непотребно оптеретување и дека нема апсолутно никаков ефект од тој менеджерски испит, така да тој со оваа промена се укинува. Дозволете да кажам и тоа е што се однесува до промената во законот, продолжуваме да работиме понатаму со сите заинтересирани страни и коморите и стручните здруженија, здруженијата на пациентите, здруженијата на младите лекари, за кои што, впрочем, сметаме дека најмногу служи оваа измена на законот, ќе бидат стимулирани, ќе се препознаат
дека може да останат во нашата земја, да работат и тука, да гледаат идината, не да заминуваат во странство. Кавадречкиот музеј, галерија и дневниот центар за деца со посебни потреби продолжија со реализација на едукативниот проект. Локален музеј галерија Кавадарци во соработка со градоначалникот и локална самоуправа и дневниот центар за деца со посебни потреби Кавадарци денеска продолжи со реализација на едукативниот проект Работилница за едукација, популаризација и презентација на археолошкото културно наследство. Преку игра, смеа, цртање, боење и едукација, децата се запознаа со археолошките предмети од различен временски период, при што пројавија голем интерес и креативност. Учесници во проектот од дневниот центар беа дефектологот Ана Камчева, педагогот Весна Дуброва, психологот Магда Пашовска, а од локален музеј галерија Весна Георгиева како директор и раководител на проектот и Трајче Цветков, Билјана Галабова како кустос и членови во стручниот тим. Питомци и офицери од летниот кампус 2019-та ги посетија лицата со посебни потреби од порака Неготино. Питомци и офицери, учесници на меѓународниот проект Цивилно-воена соработка Летен кампус 2019, кои се наоѓаат во Центарот за обука Пепелиште, дел од групата Медиум тренинг, денеска ги посетија лицата со посебни потреби од Центарот за помош на лица со ментален хендикеп порака Неготино од Неготино. Се дружеа со нив преку спорт и креативна работилница, им донира маечки, капи и пластични шишиња како поддршка на процес на рециклирање и подигање на свеста за здрава средина. Офицерите и питомците од 12 земји, дел од 10-тиот поред кампус, изразија задоволство што беа дел од оваа хумана посета, додавајќи дека многу им значат насмевките на овие лица. Корисниците беа среќни со маичките и капите и што можеа да се дружат со нив. Доктор Бошко Илиев продолжува со својата пливачка агенда за оваа сезона. Тој и овој викенд ќе плива во странство. Напорна е агендата, но се тера. Бевме со мојот пријател Лаже Стојанов Били. Двајцата, значи, учествувавме на еден нов промотивен маратон Костолац, близо Пожаре од Србија. На еден ракав, Дунавски ракав, значи Дунавска вода. Пливавме 4 километра, 3,86, така нешто официјално. Успешно пливавме. Јас пливав 1 час, 47 минути и 1 секунда. Он негден 2,5 часа и така. Да, мислам дека солидно се представивме за наши можности. Беше убав маратон, масовен, околу 60-70 надпреварувачи од цела Србија. Ние бевме единствените од странство, од Македонија. Секој од Кавадарци со нашите знамиња истакнати таму, кој направивме меѓународен маратонот и беше организацијата на едно завидно ниво и сме многу задоволни од настанот. Меѓутоа мирување нема. Водата може да мирува, но Бошко изгледа не може никако да мирува. Па добро, сега е така периодот, нормално е сега летно време, пред тоа мирува две недели, сега веќе има една богата агенда, сега е наред далечната Црна Гора, заедно со Босна и Херцеговина, поточно Херцеговина и Јужна Далмација, односно Дубровник. Значи, ќе кажам, во сабота учествувам сам на една трка во Црна Гора, Херцег Нови. Значи, не еден за мене нов маратон. После 10 години се појавам во Црна Гора, од далечта 2009-та. Тоа е меморијален маратон на 2,5 километри. Дидо Марич е меморијалниот маратон во Бока Которска, значи на Херцег Нови. И утредента во недела на 28-ми патувам за Билеча, од минати годишниот маратон го повторува. На 5 километри се појавува на Билечко езеро, исто така една убава заведна организација. Потоа пак се спуштам доле, неколку дена сум во Црна Гора, малку да одморам и да спојам. За да доаѓам пак, значи во Дубровник, наредната сабота, на 3 август, има уште еден меморијален маратон, Джуро Колич се вика, во предградите на Дубровник, така наречен Данчански маратон, некаден околу 2 километра. Тоа е таа сега турнеја, да речем, исто далечно, пак околу поминати 2000 километра. Значи за 10 дена, 3 маратона? Да. Како стоиме со бројките? Овој во Србија беше 76, сега има 77, 78, до 79, кој се вратам од Дубровник.
А после доаѓа веројатно, најверојатно Србија, два маратона, следниот викенд, 10 и 11, Кањижа и Београд, тоа се суме с првиот маратон. Па потоа има Бугарија после другиот викенд, исто два маратона, па ќе видиме до крајот. Сигурно ќе биде овој нашиот во Доча, го најавив, значи и се договоривме негде на крајот на август, ќе се оствари во Доча. Од Турција рековме, чекаме вести, се надам берем во септември или октомври да биде. Има нешто Грција на 8 септември и така. Сили има? Мора да има. Напорно е, наистина напорно и возењето, повеќе жештини, возењето, пливањето, се е со одредени рокови, се е повеќе викендашки, да речам, едино сега зема малку одмор неколку дена, од новиот одмор и предходно од стариот, нели во јуни, че се е се поврзани со викенди, петок се патува, сабота се плива, недела се плива, се патува назад, напорно е. Рече, си одмарал две недели, не си бил активен, си мирувал, меѓутоа тие што те знаат, знаат дека каже една лага. Бидејќи ти квеш като езеро, секојаш тука и секојаш си на него. Да, пливав доста тогаш тие две недели како тренези, малко и рамото го обтеретив, иначе ти квеш като езеро е прекрасно, е, сега има најнови информации дека е прекрасно, чисто, погодно и јас апелирам да се користи што повеќе за водени спортови. Еве сега сме, пак ќе кажам, јас тоа го најавив во една процедура на формирање на спортски пливачки клуб, на спортови на вода, па кои сакат, кои се љубители на тоа, нека се јават, нека се приклучат, ќе биде фино. Значи, нашето езеро е прекрасно, можам уште еднаш да кажам, во споредба со она што го пливам по Балканот, е на вистина како аквариум. Сончево со мала до умерена локална облачност, ке дува слаб до умерен ветер од северозападен правец, УВ индекс од 9, температура до 36 степени. Тоа беа содржините, благодарам за вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.